Почитувани, добивме решение од Управниот суд со кое тужбата и предлогот за времена мерка на дополнителниот заменик министер Диме Спасов против министерот за труд и социјална политика се отфрла како беспредметна. Станува збор за тужбата и решението за времена мерка со кој Диме Спасов во својство на тужител ги спореше решенијата за разрешување на директор и именување на вршител на должност директор на јавната установа Меѓуопштински центар за социјална работа Прилеп, донесени од страна на министерот во јануари оваа година. Управниот суд го утврди тоа што денови наназад ние го говоревме, а провладините медиуми и интернет портали се обидуваат да го прикријат и да ја дезинформираат јавноста. Судот утврдил дека дополнителниот заменик министер пред да ја поднесе тужбата, можел, но не се обратил до Државната изборна комисија, која согласно закон е единствениот надлежен орган што одлучува кои кадровски, финансиски и правни прашања се однесуваат на организација на изборите. Тоа е потврда дека дополнителниот заменик министер не ја испочитувал надлежноста на институциите, утврдени и со законот за владата на Република Македонија. Ова решение на судот е аргумент против сите обвинувања, клевети и навреди за незаконско работење на министерот за труд и социјална политика и аргумент против беспредметните обвинувања за непочитување на одлуки на судот и смешните закани за кривична пријава. Ова решение истовремено е и доказ дека во институциите на Република Македонија работат совесни професионалци со интегритет, кои одлучуваат исклучиво по словото на законот. Ви благодарам. Повелете прашање. Па значи ова што денеска е тема на денешнава пресконференција е повеќе од доволно и укажува на фактот дека со самата тужба и предлогот за времени мерки и решението за времени мерки е беспредметно. Што значи беспредметна е и кривичната пријава, дотолку повеќе што во решението за времена мерка од Управниот суд не се наложува на министерот да ги врати разрешените директори на предходните работни места, бидејќи за тоа ниту е надлежен Управниот суд да одлучува, а најмалку е тоа обврска во решението на кое што се повикува дополнителниот заменик министер. И во функција на тоа и денешнава пресконференција, која што со оваа решение укажува дека и решението за времена мерка и тужбата се отфрлаат како беспредметни во овој случај. Да, секако остануваат правните лекови за сите страни во постапката. Вишиот управен суд е тој што во втор степен одлучува по овие решенија. Очекуваме да се почитува словото на законот и да се донесе правично решение. Добро што се преконувател, министерке денес кој се така протестира у извеќиците од Косово, уније да, так. Групата Роми кои се да. Сместени во близу. Така. Така да имат одредени бари на себе колку се тие предмети Да, ние вчера во контекст на прашањето би сакала да дадам информација дека ова е втор ден од протестот пред УНХЦР на бегалците роми од Косово, на кој што Министерството за труд и социјална политика им го реши статусот во однос на грижата за сите, за паричната помош што ја добиваат по однос на кирија и социјална парична помош. Сместени се во наменски изградените стамбени единици во населбата Визбегово. Дел од нив се таму сместени, некаде околу 130, а за останатите Министерството за труд и социјална политика, согласно програмата за интеграција, им ги покрива финансиските средства за кирија и дополнително нели за социјална парична помош.
Нивните бар, ние остваривме вчера средба со истите, ги повикавме во Министерството да поразговараме и за други прашања кои што не се во надлежност на Министерството за труд и социјална политика. Не се најде на разбирање на тоа барање. Оставаме и другите институции кои што исто така имаат упатени барања од страна на бегалците роми да ги разгледаат нивните барања, затоа што повеќето од нив не се во надлежност на Министерството. Тоа што е во надлежност на Министерството е испочитувано во целост.